Една од активностите овде во Софија на председателот Иванов беше учеството на конференцијата во организација на меѓународниот центар Низами Ганджави, а која беше посветена на глобалниот предизвик со бегалската криза. Председателот Иванов говореше за отсуството на солидарност во рамките на Европската унија и нагласи дека ако Балканот бил интегриран во Европската унија, ситуацијата немало да биде како што е и дека шенгенските граници ќе биле заштитени, а одговорностите споделени. Ако Унијата навреме го интегрираше овој коридор, состојбите со мигрантите ќе беа многу поинакви. Шенген границите ќе беа заштитени, одговорноста на државите ќе беше поделена. Сега Балканскиот коридор и мигрантската криза го тестира Шенген. Унијата дозволи Балканскиот коридор да стане лавиринт во кој се заглавија и мигрантите и земјите кандидати за членство во Унијата. Сега државите и мигрантите ги трпат последиците од овие пропусти на Унијата. Бугарскиот председател Росен Плевнелиев побара од Европската унија одговорност и одлучност за бегалската криза, враќање на темелните вредности на почитување на човековите права, солидарност, заедничко споделување на одговорностите и превентивен одговор при појава на причините, а не само реакција од како ќе се соочи со последиците. Историјата на Европејскиот сојуз ни е научила че в трудни времена. Во тешки времиња само интеграцијата може да не спаси да преживееме. Европската унија треба да го препознае афинитетот кон евроинтеграциите од страна на балканските земји и на истите да им помогне. Бугарија ги поддржува интеграциите на своите соседи кон евроатланските структури, но интеграцијата не се дава во Брисел. Таа се заслужува со силни реформи, односно со споделување на заедничките вредности. Конференцијата беше можност председателот Иванов да се сретне со поранешни шефови на држави и да го изнесе свој поглед на соочувањата визави ситуацијата со бегалците, во која Македонија се соочува со последиците од ненавремената и несоодветна реакција на Европската унија. За канал 5 од Софија се јави Мирјана Трпческа.